koji se ti uslovi i preduslovi za da imame realen i objektiven popis i kako odložuvањето на оваа статистичка операција влие врз имиџот на државата и врз севкупните обштествени и економски движења во земјата. Кога зборувам за повеќе причини и услови предуслови, најглавниот е дека мора да имаме обштествено-политички стабилен амбиент, зашто не може да речеме еве оваа година да зборуваме дека е така. Мора да постои подготвеност на институциите за тоа, што значи дека мора да се направи детална анализа за да се избегнат ризиците кои што се појавија минатиот пат. И ако споредувам, би рекла дека сега има помалку услови за попис од она што беше во 2011. Кој се плаши од пописот? Генерално мислам дека од попис се плашат сите оние кои што не сакат реален попис и реална оценка на тоа колку е вкупното население во Република Македонија. Но од сите страни се слушаат барањата за што поскоро да се спроведе попис, а според мене тоа не би било ни професионално, ни доволно сериозно да се попис направи само заради попис, затоа што не може да си дозволиме да имаме привремени пописни резултати, затоа што кога ќе се спроведе попис, тие податоци остануваат за секогаш. А последиците се намалку една деценија до следен попис. Затоа за пописот е необходно да се направат сериозни и квалитетни подготовки. Според моите согледувања, најрано попис на населението може да се направи 2020 година, а тоа би значило веќе во 2018 година да се донесе законот за попис